Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство мора да ја забрзе постапката за користење средства од лидер пристапот на Европската унија за развој на руралните подрачја, кој е дел од ИПА 2 програмата. Ова е важно бидејќи на Македонија ќе се стават на располагање дополнителни 8 милиони евра за проекти за рурален развој преку програмата ИПАРТ меѓу 2017 и 2020. Значи, за да се раководи со еден проект мора да се има едно одредено знаење и капацитет во смисла на реализација и администрирање на истите, пред се започнувајќи од стратешките документи кои што нели треба тие нови субјекти да ги подготват и исто така да се фокусираат кон потребите на населението кој што живее во овие рурални области. Значи, тој пристап од долу нагоре е многу важен и тука треба да биде фокусот. Во Македонија формирани се 16 локални акцијски групи, дел од нив се регистрирани, а дел се во постапка. Целта е да се стави акцент на реализација на проекти кои ќе овозможат развој на руралните подрачја и да се стопира миграцијата од село-град. Така, она што недостасува кај нас најмногу се човечките ресурси. Знаеме дека во последниве години имаме одлив на населението, особено на младите во руралните средини, и тоа е она што најмногу недостасува. Преку вакви проекти треба да се работи на овозможување, на воспоставување на средина која што ќе овозможи да ги задржи луѓето од руралните средини, особено младите, да останат во овие области и што повеќе да работат на покрај економскиот развој, да работат на други проблеми како што се инфраструктурата, социјалниот аспект исто така. Мрежата за рурален развој денеска го презентираше лидер пристапот, како и преку формираните локални акцијски групи каде членуваат граѓански организации, но и представници на јавниот и бизнис сектор може да користат средства од европските фондови.